Насоченото средно образование, чија реализација започнува во оваа учебна година, ќе биде ориентирано кон школување на такви кадри кои ќе имаат најдиректна можност за вработување во здружениот труд. Со ова всушност ќе започне и долго најавуваното реформирано средно насочено образование. Очигледно е сепак дека досегашните искуства покажуваат и на низа неотпорности и дека најчесто завршените средношколци се упатуваат веднаш на високошколските установи, а оние кои тоа не го сториле од повеќе оправдани причини, долги години остануваат како невработени на списоците на заедниците за вработување. Новиот концепт треба да ја спречи оваа појава, а кадрите кои ќе се школуваат и ќе го оформат своето средно образование да бидат веднаш прифатени во здружениот труд според потребите на работните организации. Или, накратко, новиот систем на школување треба да обезбеди што поголем број на кадри за здружениот труд. Искуствата кои се постигнати досега на планот на поврзувањето на средното образование со здружениот труд во општина Кочани се секако за поздравување. Ќе се обидеме низ разговори и искажувања на ученици и на представници на организациите на здружен труд од стопанството да го прикажеме ова кочанско искуство. Јас се викам Митев Благој, ученик сум во трета година во машинското училиште Гошови Кентиев во Кочани. Мојата желба беше да го продолжам моето школување во машинскиот смер. Но бидејќи моето школување пред 2 години беше автомеханичар, на сознанието дека може да се преквалификувам во алатничар на повикот на индустријата Руен, тоа и го сторив. Имам сознание дека по вработувањето моето работно место ќе биде до работно место можам лесно да дојдам и дека нашата работа е обезбедена во индустријата Руен. Сепак, почетоците од поврзувањето на средното образование со здружениот труд во Кочанско датираат неколку години наназад, кога најпрвин за потребите на графичката работна организација Младост и фабриката за целулоза и хартија во електромашинскиот и автосообраќаен училишен центар Гошови Кентиев отпочна да се школува прва генерација на графички работници и техничари. Откако беа постигнати и првите резултати, се отпочна кон реализација на програма за школување на такви кадри кои веднаш ќе се вработат во здружениот труд. Примерот на графичките паралелки не беше осамен. Веднаш потоа во електромашинскиот центар се пристапи кон оспособување на кадри од профилот на електричари, автомеханичари и бравари, кои веднаш беа вработени во индустријата Руен, Автотранспорт и сервис, Опалит, Жито Орис и други организации во општината. Меѓутоа, од минатата година, Центарот во Кочани престана да подготвува кадри од профилот на графички работници и техничари, зашто во двете организации од ваков профил на кадри се чувствува заситеност. А да не се случи ова, наставничкиот совет од Машинскиот центар упати барање до организациите на здружен труд од кочанското стопанство да достават планови за тоа какви се кадри им се потребни до 1985 година. Среднорочните програми на организациите на здружен труд во општината Кочани најавуваат потреба од поголем број на стручни кадри, на млади стручни кадри кои овде во вашиот училишен центар го имаат оформено средното образование. Тоа се профили на кадри од различни занимања, почнувајќи од алатничари па до електричари, калионичари, бравари, ковачи и слично. Што покажа анкетата спроведена од ваша страна во организациите на здружен труд? Па видите, ние сме во постојанен контакт со работните организации, како и со заедницата за вработување, интересната заедница за вработување во Кочани. Анализирајќи ги среднорочните програми, ние констатирахме дека овие работни организации кои што ги спомнавте имаат големи барања од кадрови. Фактот дека ние сега од овие профили на кадрови кои што ги бараат работните организации што ги спомнавте, алатничари, машин бравари, металостругари, бравари, ковачи, автомеханичари и така натаму, се покажува дека таквија
наши ученици, завршени, не се наоѓаат на листата во интересната заедница за вработување, кои да чекаат на работа. Напротив, показателите што ги имаме од работните организации, од нивните среднорочни програми, укажуваат на фактот дека ние со сегашниот обим на работење не сме во состојба да ги задоволиме нивните барања. Минатата година бевме сведоци на еден многу убав пример од страна на вашиот училишен центар и работната организација Автотранспорт и сервис, кога 120 завршени матуранти, од нив половината и повеќе со незавршена матура, беа вработени во работната организација Автотранспорт и сервис. Дали тоа е една гаранција за учениците кои во моментот се школуваат во машинскиот центар овде во Кочани, да можат да се вработат во оваа работна организација? Па видите, реков веќе дека проблем околу вработување нови ученици не би требало да постои. Барањата на работните организации се поголеми од можностите за образување на оваквија кадри. Ќе кажам и тоа дека неовисно тоа дали некои ученици го завршиле школувањето како еден дел од матурскиот испит, тие наидоа на вработување во работните организации, што значи дека преку работата во работните организации тие ќе можат и да го завршат и вториот дел од своето образование. И на крајот нешто за здружувањето со Здружениот труд преку финансирање. И на ово поле правиме напори. Ќе спомнам дека пред една недела во работната организација Автотранспорт одржавме еден поширок состанок на кој беа присутни и представници на Републичката заедница за насочено образование. Се договорихме да нашиот училишен центар непосредно се поврзи со организациите од Здружениот труд за кои ствараме кадар, или поточно речено, директно се поврзуваме и директно ќе вршиме размена на трудот и извршена размена на трудот во смисла како даватели на услуга, стварање на кадрови за потребите на работните организации, а истите преку своји финансиски средства ќе го тоа валоризират, односно ќе надокнадат работата, ќе го надокнадат трудот кој го вложува училишниот центар. Да чуеме како учениците од електромашинскиот и автосообраќаен училишен центар Ѓошо Викентиев овде во Кочани ја примија веста за тоа дека ете по завршувањето на средното насочено образование ќе може да се вработат во една од организациите на Здружен труд во Кочанското стопанство. Веста за подпишувањето на самоуправната спогодба помеѓу нашиот центар и работната организација Автотранспорт и сервис од Кочани е примена со големо задоволство од страна на учениците. Бидејќи со оваа самоуправна спогодба, Автотранспорт и сервис Кочани се обврзува учениците кои школувањето го завршуваат во нашиот центар, веднаш по завршувањето да бидат вработени во центарот, при што се придонесе да се намали големата невработеност која постоеше во нашата општина на кадри кои се школуваат во нашиот центар. И како младинската организација гледа на ова прашање? Па младинската организација на ова прашање гледа оптимистички и таа настојува да, ако е можно и со други организации на Здружен труд од општината да се потпишат такви самоуправни спогодби, со што ќе се осигура побезбедна иднина на учениците кои се школуваат во нашиот центар. Искуството покажува дека поголем број од завршените средношколци во електромашинскиот и автосообраќаен училишен центар овде во Кочани
Работа наоѓаат и во индустријата за автомобилски делови и трактори Руен во Кочани. Разговараме со другарот Атанас Глигоров, директор на општиот сектор при оваа работна организација, да ни кажете какви напори се прават од страна на индустријата Руен во Кочани за вработување на млади стручни кадри, пред се на кадри кои излегуваат од машинскиот центар во Кочани. Во последните неколку години индустријата за автомобилски делови и трактори Руен Кочани прима доста голем број кадри, посебно од електромашинскиот автосообраќајно училишен центар во Кочани, од причини што таа е во еден поголем развој и можам слободно да кажам дека годишно примаме околу 150 до 200 нови работници, претежно од профилот машинци, а од тие сигурно половина и повеќе се од електромашинскиот автосообраќајно училишен центар од Кочани, од Гошо Викентиев. Во тој дел можеме да кажеме дека сме доста задоволни од причини што нашите стручни кадри се присутни во тоа училиште и со своите знаења и стручности и квалитети доста допринесуваат да ги навремено упатуваат овие ученици за да бидат спремни, мислам, при завршувањето за да допринесат во производните погони на оваа наша работна организација. Во вашите работни погони, еви во овој момент, практичната настава ја изведуваат поголем број на ученици од овој училишен центар. Што со овие кадри по завршувањето на средното насочено образование? Да, и минатата година имаше поголем број овакви профили од кадри. Претежно мислам од профили кои нам не беа неопходно потребни, а кои не беа доволно присутни на ова училиште, мислам како ученици во ова училиште. И од минатата година почнавме веќе потврсти врски да имаме со истото. И имаме кај нас изведувано наставна пракса, нешто повеќе од 20 алатничари за нашата алатница, која веќе беше, како ако знаете и вие, нова една алатница правевме. И оваа година исто се продолжува тоа, со тоа што навлеговме уште у едни поблиски контакти и односи со училиштето и веќе во нашите погони наставна пракса изведуваат преку 20 на ковачи, вклучувајќи ги ланските, нови 10 на 12 алатничари и помал број на електроинсталатори, мислам, машински електричари и така натаму. Индустрија Руен има потреба од поголем број работници, што не може да ги даде електромашинскиот автосообраќајен училишен центар. Тоа е присутно во последните неколку години, така да на неколку области веќе немаме доволно пријавување на кандидати од профилите бравари, машинобравари, алатничари, ковачи и така натаму. И во тек сме на склучување на самоуправна спогодба за поблиско регулирање на овие односи, со тоа што би индустрија Руен имала барем во догледно време доволен број вакви кадри. Тоа значи дека тие кадри што завршуваат од ова училиште, а кои фактички се веќе и наши работници, пошто ја изведуваат оваа наставна пракса во нашите погони, под надзор на наши стручни работници, претежно инженери и друг високо квалификуван кадар, тие ќе бидат примени на работа, со тоа што велам пак за наредните неколку години ќе ни недостасуваат доста голем број од такви кадри. Посебно од причини што нашата работна организација во моментот е во еден поголем развој и реализирање на една позамашна инвестициона програма, така да до 85-та година се планира да бројот на работниците се зголеми на негде повеќе од 2000 работници, додека во моментот имаме нешто повеќе од 1150 работника. И секако имате изготвено покрај развојниот план и програма и план за насочување на кадрите од машинскиот училишен центар за вработување во вашата работна организација или поточно насочување на кадри кои ќе ви бидат неопходно потребни во наредниве неколку години? Таа програма ние ја изготвивме пред доста подолго време, а за наредниот период, мислам, до 86-та година
веќе имаме изготвена програма, односно план за потребните профили на кадри, за потребите на нашата работна организација, кои ќе се школуват преку електромашинскиот ауто сообраќајен училишен центар Гошо Викентиев од Кочани. И можеме ли да сметаме на едно поврзување на средното насочено образование со Сдружениот труд, токму на овој план, преку склучување на една самоуправна спогодба помеѓу вашата работна организација и Машинскиот центар од Кочани? Ја можам да кажам дека индустрија Руен е расположена за една таква спогодба. Ние сме во тек и постојани контакти, мислам, блиски контакти со надлежните раководители од центарот и сметаме дека таква спогодба е неминовна и неопходна како за нас, така и за нив и верувам дека до потпишување на истата ќе дојде во најскоро време. И додека во индустријата Руен размислуваат ваквата самоуправна спогодба да ја склучат наскоро, работната организација Автотранспорт и сервис тоа веќе и го направи. Така, со среднорочниот план за развој на оваа организација, која стана водечка во општината, до 1985 година и се потребни 1800 нови работници, и тоа од повеќе занимања. До крајот на 1985 година во училишниот центар ќе бидат стручно оспособени 580 бравари, 870 електричари, 150 автомеханичари и 300 возачи. И не само тоа. Ако има потреба од други профили на кадри потребни на оваа организација, училишниот центар во соработка со заедницата за вработување од овој град ќе подготват кадри и тоа преку преквалификација. Слични вакви барања најавуваат и останатите организации на Сдружен труд во Кочанско, меѓу кои само на основната организација на Сдружен труд Техносервис моментно и се потребни над 100 бравари, електричари и механичари. И вие сте исто така ученици во електромашинскиот и автосообраќајен училишен центар во Кочани, прва генерација од занимањето ковач. Што би ни кажале за ова? Па јас по завршувањето на втора година исто така учев машински смер, па не можев да се префрлам во групата на техничари, бидејќи бев меѓу доволните и исто така и добрите ученици, па затоа се определив на струката ковач. Индустријата Руен ни склучи договор со нашето училиште, па затоа решивме да се определиме на овој профил, бидејќи им е потребна на оваа фабрика за занајати ковачи. И затоа ние сме задоволни од оваа работа и бидејќи по завршувањето на средното образование ќе бидеме по неколку месеци примани во оваа фабрика. Веста за потпишувањето меѓу спогодбата меѓу Машинскиот центар и индустријата Руен како прва генерација на занимањето ковачи ја примаме со голема радост, затоа што после школувањето имаме можност веднаш да се примеме на работа, односно после некој месец. Завршувајќи го овој прилог за искуствата постигнати на планот на Сдружувањето на средното образование со Сдружениот труд во општина Кочани, сметаме за потребно да истакнеме дека овој пример треба да послужи на повеќе училишни центри и организации на Сдружен труд во Социјалистичка република Македонија за тоа како треба да се планираат стручни кадри за Сдружениот труд и истите според потребите на стопанството да бидат и прифатени. Зошто во спротивно, истите тие кадри, како што и впрочем искуствата покажуваат, со години ќе чекаат на списоците на заедниците за вработување. И уште нешто, на списокот на невработените стручни кадри во самоуправната заедница за вработување во Кочани нема ниту еден невработен со средна стручна подготовка од занимања, зошто кочанското стопанство истите веднаш ги прифаќа. Пример што е за пофалба, а секако не треба да биде и осамен.